Утре во спортскиот балон до детската градинка 11 октомври и Основното училиште Петар Здравковски Пенков во Скопје Север ќе се одржи детска олимпијада за дечињата од градинката. Овие детски спортски игри ќе се одржат по повод Неделата на детето, но и во пресрет на патронниот празник на градинката 11 октомври. Од општина Бутел информираа дека на спортската олимпијада учество ќе земат над 200 дечиња од сите шест објекти на градинката 11 октомври. Дечињата ќе се натпреваруваат во шест екипни спортски игри, а за најдобрите ќе има и златни медаљи. Децата ќе имаат поддршка од повеќе млади спортисти кои биле згрижени и растени во градинката 11 октомври, како што се Ана Јаневска, младинска рекордерка на Македонија во пливање, Кристијан Гурмишевиќ, македонски младински ракометен репрезентативец и уште многу други. Од Бутел додаваа дека покровител на оваа манифестација е градоначалникот Велимир Смилевски, кој ќе ги поздрави дечињата, ќе им посака добри резултати, секогаш да го сакаат спортот и да ги следат успесите на присутните младински спортски рекреативци, кои се веќе гордост на општина Бутел.